Скъпи приятели, драги и сестри, днес Боле, малко тишина. 109 години от Илинденско-Преображенското въстание, един херовски подвиг в борбата за свобода и единство. Точно тоа е причината, што БККС, овде, во славното Смилево, во родното место на големиот Дамјан Груев, од каде што главниот штаб на востанието во состав Дамјан Груев, Борис Сарафов и Анастас Лозанчев раководе со сите востанички действија и каде што сушност избувува востанието. Не собра токму овде, во Смилево, пријателите на оваа дата во историјата. Во името на БККС ви благодарам на сите овде присутни која подкрепивте оваа иницијатива за заедничко чествување на оваа обшта дата од историјата на Република Македонија и Република България. Ура! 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 Специјален поздрав до сите овде присутни представници од амбасадата на Република България во Република Македонија, официјални представници на најразлични политички партии од Република България и Република Македонија, советници на општините Софија, Мездра, Варна, Пробишти, членови и симпатизери на БККС од Охрид, Тичево, Скопје, Велес, Струмица, Кавадарци, Демиркапија, Богданци, Баландово, Прилеп, Битола, како и до сите оние што денес ја подкрепуваат оваа наша иницијатива од Софија, Мездра, Варна, Пловдив, Русе, Благоевград, Сандански и други градови од Република България. До сите горе споменати, БККС изразува голема благодарност. Во овој момент збор му давам на председателот на БККС, господин Лазар Младенов. Драги пријатели, Бугарскиот културен клуб Скопје вклучува граѓани на Република Македонија кои ги зачували своите бугарски корени низ вековите и се гордеат со богатото културно наследство на бугарските предци од македонските земји. Бугарскиот културен клуб работи усилено за да постигне напредок во демократијата и превласт на законот во македонското општество и за охрабрување на добрососедските односи со Република Бугарија врз основа на нашата заедничка историја и потребата од стабилен економски просперитет и подобар квалитет на живот на Балканскиот полуостров и на територијата на Обединета Европа. Ние силно веруваме во демократскиот развој на Република Македонија и сме ги посветили сите наши напори за почитување на човековите права, заштита на културно-историското наследство и објективно толкување на историјата. Од формирањето во 2008 па до денес постигнахме навистина многу. Една од нашите први активности се случи точно тука во Смилево пред 4 години, кога го организиравме чествувањето на 105 годишнината од Илинденско-Преображенското востание. Во февруари 2010 на специјална средба ја представивме нашата дејност пред Комитетот за надворешна политика на Европската Унија. Посветуваме огромно значење на зачувувањето на бугарското културно-историско наследство. До УНЕСКО испративме детален извештај со фотографии од разрушени гробишта на бугарски офицери, уништени фрески, фалсификувани надписи и побаравме да бидат итно реставрирани. Исто така, по иницијатива на БККС беа подарени луксузни изданија на религиозни книги на Бигурскиот манастир по изгоре во трагичен инцидент. Сето ова го постигнавме со многу труд, постојанство, со нашите скромни можности и огромна морална подкрепа на голем број симпатизери. Драги пријатели, Бугарскиот културен клуб Скопје ве собра денес тука да отдадеме почит на едно знаменито событие од нашата историја, да ја испочитуваме народната желба за слобода и национална независност. Се навршуваат 109 години од Илинденско-Преображенското востание
взривната точка на национално-освободителното движение на Македония и Одринско, кое по сила на Берлинския договор от 1878 година остануват в пределите на Османската империя. Основната цел на восстаниците беше да се скинат оковите на веке прогнилата империя, да извоюват свобода и да бидат заедно с обракета, що я извоюваа свободата в април 1876. Се собравме денес во Смилево, за да покажеме дека живееме во век на соединението на европските народи. Го следиме примерот на народите, кои покрай фактот дека во минатото немали ништо заедничко, денес се радуваат на интеграцијата на сите равништа и живеат во духот на соработката и просперитетот. Ние имаме една голема причина за да живееме обединето во единство и просперитет, а тоа е нашата заедничка 1000-годишна историја, традициите на свети Кирил и Методи, свети Климент, наследството на цар Самуел, како и нашите преродбеници. Ако целта на восстаниците беше да ги скинат тропските окови, нашата цел е да ги скинем оковите на една измислена история, која ги дели луѓето и насадува омраза. Денес живееме во време во кое се стремиме да се обединиме со народите на Европа. И затоа тој кој смислено насадува омраза меѓу луѓето, кажувајќи лаги за политички цели, тој ќе биде осуден од сегашните и идните поколенија. Денес изјавуваме дека тоа поведение е неприфатливо и нема да добие поддршка од демократската европска заедница. Во продолжение на 10 години в Моро го подготвуваше населението од европските предели на Османската империја да го следи примерот на своите сонародници од април 1876 година и да се избори за ослободување од петвековниот поробител. На почетокот револуционерните комитети се организираат во Македонија, а после тоа и во Одринско. Во средината на мај 1903 под раководство на Дамјан Груев се свикува Смилевскиот конгрес, за кој се определува составот на главниот штаб на восстанието. Дамјан Груев заедно со Борис Сарафов ја определуваа датата на восстанието 20 јули, која се совпаѓа со религиозниот празник Илјанден. Предвидено е две седмици подоцна да се дигне и населението од Одринскиот револуционерен округ. Тоа е датата на другиот религиозен празник Преображение. Прв се дига на борба Битолскиот револуционерен округ. Во тој округ восстанието зазима и најшироки размери. Врвот на револуционерните действија во овој крај е Крушевската република, која трае во продолжение на 10 дена. Странджанската република трае во продолжение на 26 дена. Ослободени се реони на Битолска, Леренска, Косторска, Охридска и Кичевска околија во Македонија и градовите Василико и Автопол и многу села во Странджа. И покрај трагичниот крај на восстанието, тоа јасно му покажа на целиот свет, оти желбата за слобода продолжува да живее во душите и срцата на населението. Денес, чествувајќи го тоа големо восстание, се поклонуваме пред безпримерниот героизам на нашите предци. Се надеваме дека нивниот подвиг ќе биде пример за сите од двете страни на границата, за едно сестрано сплотување и за чувување на нашата 1000-годишна култура и историско наследство. Нека нашиот собир во Смилево ни припомни колку е важно да ги воспитуваме идните поколенија во патриотски дух, за да ги уважуваат и следат делата на дедовците. Ви посакувам на сите добро здравје, творечка енергија, да го паметите заветот на нашите предци, да земете светол пример од илјанденските восстаници и никогаш да не веднеме глава пред тешкотиите. Искрено верувам и се надевам дека денешниот настан на кој сме собрани ќе биде гаранција за подобра иднина на нашиот народ, нашата историја и взаемното обединување во духот на општоприфатените европски вредности. Да сте ми живи и здрави!